Добар ден и добре ни дојдовте на четвртиот поред меѓународен шаховски турнир Карпош Опен, кој и оваа година се одржува под целосно покровителство на Општина Карпош и шаховскиот клуб Гамбит Асеко. На сите учесници на Карпош Опен 2014 им посакувам пријатен престој во нашата Општина и во градот Скопје и посакувам постигнување на врвни шаховски резултати. Со ова турнирот Карпош Опен 2014 го прогласувам за отворен.